Нашето училиште Орде Чопела работи со многу проекти, но овој проект Natural Expedition е толку посебен, бидејќи се одвиваше токму во нашето училиште во три етапи и не поведе на повеќе патувања за дополнителна едукација на учениците и развивање на предприемачките вештини. Во првата етапа од овој проект, учениците презентираа своји истражувања за културното и историско минато на град Прилеп, изработија терариуми, масло од зачински растенија и на крај посадија семки од различни видови на растенија. Во втората етапа од овој проект, учениците ја научија техниката за изработка на мозаик од прилепскиот мермер и различни други минерали во нашиот регион град Прилеп. И третата фаза, токму денес ова што се случува во нашето училиште, како заокружување на ова патување на нашите ученици, значи изработена е оваа мермерна градина од цветни и зачински растенија и обележје за нашето училиште ќе остане ароматичната градина Чопела како дел од овој проект. Јас упатувам голема благодарност до Сдруженијето за мотивација и развој комуникација и диалог, до Словачката амбасада во Македонија, до сите наставници, родители, ученици кои што го поддржаа овој проект и секако до локалната самоуправа на општина Прилеп. Инспирацијата ја трпиме од природата. Овој пат, значи, се посветивме исклучиво на овие простори на Прилепскиот регион, кај што на вистина има толку ендемски форми на растенија и ендемски форми на билки, од кои што ние инспирирани токму така ја направивме и оваа градина која што ќе сведочи секогаш ќе остане во нашето училиште, во училиштето на Чопела, да сведочи за едно време, за еден проект кој што навистина изворот на природата го преточивме во помали градини, а се она донесовме за да може тие, всушност учениците и персоналот да го надградува и да го учат да, студиозно да работат на истиот. Меѓу другото, се беше кажано од моите предходници, само сакав да кажам дека покрај сето ова постојат и чудесни ароматични билки или тие ги искористивме во фитоклиника, која што во основа сите тие ароматерапевски билки ги имаме напред изложено за да може да ги дегустираат, да ги видат. Како професор биолог се мислам дека допринесов по однос на тоа дека ендемските форми од близко им ги представивме за да може да ги истражуваат, како што кажав, и да ги воведат во наставата и да ги сочуваат заради тоа што светот не препознава токму по истите, по билките и по животинскиот свет. Благодарам, јас сум Јасмина Бушевска, председателка на Сдруженијето за мотивација и развој на комуникација и диалог. И во нашата платформа Nature Expedition, така и се вика и проектот Nature Expedition, реализиравме низа активности во соработка со три училишта. Тоа е Средното училиште Орде Чопела, Основното Блаже Конески и Економското училиште Кузмен Јосифовски Пито. Во сите три училишта нашата мисија беше всушност да започнеме проект кој што значи првенствено промоција и поддршка на работата со мермерот како исклучително обележи на Прилепскиот регион, но ние како борци за животната средина сме во насока на зачувување на уникатните пейсажи, рециклирање на мермерот, значи пред се тоа е мисија која што ќе биде долготрајна, но фокусот на мермерот нас ни отвори безброј патишта за развој на предприемачките капацитети на учениците. Минерали, земја и зеленчук, овошје, тоа е всушност Македонија и ние во овој проект создадовме на вистина една синергија каде што учениците изработија низа активности, директорката ги спомна, но ќе се фокусирам на неколку кои што се уникатни за овој проект. Тоа е дизајнирањето на градината од рециклиран мермер. Мозаикот ни е редовен символ на нашите активности, рециклирање на минерали во изработени во мозаик, тоа е една вечна уметност. И како круна на овој проект се фактички всушност мермерните градини кои што ги засадивме со ароматични билки
од кои што учениците со поддршка на исклучителни професори го создадоа, може би, првиот македонски зачин, ароматична градина чопела. Тоа е на вистина уникатен зачин со своите својства, со својот вкус и повелете да го вкусите.